Словачка компанија е заинтересирана да инвестира во Велес. Фабриката би била лоцирана во индустриската зона Мамутчево. Словачкиот амбасадор во земјава Мартин Безак денеска оствари посета на Велес и се сретна со градоначалникот Чедиев. Очекува наскоро да бидат презентирани деталите околу потенцијалната инвестиција. Не открива многу, но неофицијално се работи за фабрика за производство на пелети. Инвестиција која би била прва директна странска инвестиција из Словачке, гринфилд инвестиција, не би више да говорим о овоме. Можда, ако се оствари, донела би неколико стотина нових радних места, значи, то би било за ову тему. А друга тема е, као што е рекол веќе господин градоначалник, да пробамо да повежемо, да збратимо Велес са градом у Словачкој сличног економског профила, а можда ќе то бити управо град из ког би евентуално дошао тај инвеститор. Градоначалникот Чедиев денеска го информираше амбасадорот Безак за можностите и условите за инвестирање. По средбата, двајцата соговорници ја посетија индустриската зона Мамутчево. Поволната географска положба и инфраструктурата се причините поради кои инвеститорот е заинтересиран да гради фабрика токму овде. Очекуваме дозвола од антикорупциска да можеме да пристапиме кон објавување на парцели од државна сопственост, а се во територијата на општина Велес, на продажба. А за другото ќе го оставам за понатаму. Се надевам дека за два-три месеци ќе можеме повторно од оваа место со господинот амбасадор да објавиме една нова вест за нашите сограѓани. Покрај на економски план, Безак и Чедиев се уверени дека Велес и општини од Словачка можат да ја развиваат соработката уште во многу други области.